пред 4 месеци бев во Виена. Почнав да работам и за да можам да снимам аудио песна и видеозапис, така да се надоградувам со музиката. И работам, значи, во фирма за коли изнемување, рентакар. Така, онака, разговаравме со едно другарче Србин, беше тоа, и ми кажува дека има другари кои што имаат студија, па ја му кажав дека, знаеш, би сакал да снимам песна и да виде онака добро како што јас би сакал, по мој вкус. Песната се вика, поднасловна тема е «Животот е убав», се уште е само аудио запис. Сега ова е можност, значи, за онако напредување на мојата кариера. Очигледно е, може би дека... Може би не се знае се уште дека поседувам таленти. Ма, очигледно е. Тоа би било добро кога би било видено. Опишете се себе си со 10 збора. Талент, наивен, хуман, заводник. Гениално! Никој нема повише од 7 збора напишано. А никој нема напишано повише од 6-7 збора. Значи 10 збора, има еден со 2 се опишало. Представи се. Значи, јас сум Мерол Асановски, завршив средно. Чекаш работа? Работиш нешто? Работев лани и почнав да заработувам. Кога работеше таму? Па, почнав да се бавам малце построго со музиката. Почнав да снимам и песни мои. Имаш строги песни твои? Да, само уште немам видеозаписи. Чекај, чекај. Ти пееше во Австрија? Не. Работев во една фирма за коли. Ти ги ренташе или ги позајмуваше? Возев. И, са паре? Плата колку? 7 евра сад ми беше. 7 евра сад? 10 сата, 70 бона, браво. 70 бона. Ти мислиш 7000 евра на сад, ага. А, 7 евра, а веја 7000 евра. Тебе исто ти се слушаш, сакаш да чуеш. Битна му е седмицата. Седмицата е најбитна. А да се вратиме ние на идолот. Ај, врат. Знаеш да пееш германски? Австро-унгарско. Че не ми текна од кога да ја запеам? Не знам, стварно не ми текна. Канцто ништ? Канцто е тоа са в Македониш сингън, ја? Македонска? Може од тош проески. Аба натюрлих. Натюрлих, ја. Шнел, бите. Поново си ноќа смила, лагала да ми си. Па не ли рековме нешто на македонски ќе пееш? О, добро, мислам, пејачов е македонец. Ајде, ние на македонишен. Цуштен, бе. Фрли полет преку рамо, ако одиш. Сакам да ти видам патот кој те води. Како соли си згази ме под себе, ништо не грубо ако е о тебе. Пушти насмев меѓу прамени о злато, еден полен меѓу трепки ама длабок. Боже, случајно забавено и филмски, само рака поди ми тајно стисни. По тебе! Ајде, продолжи! Продолжи, ајде! Ајде, ајде, ајде! Кај што гадеш мојот полет бакнува, мојто срце... Ајде, одиме со нешто англиско, не германско. Англиско, не, англиско. Не, не, не англиско. Не, не, германско. Англиско. Германско. Леле, ајде, решете се. По твој избор, на било кој јазик сакаш, како сакаш, така пеј, молим те. Арапски, да ви запеам нешто? Меѓу германско и англиско се одлучи за арапско. Епа, одлечен избор. Трети свет, безврстан. Ајде да чуеме. Да се вратиме кај нашите. Да се навратиме на корените. Ајде, ајде. Салалаху але Мухаммед. Салалаху але веселем. Саллаллаху але Мухаммед, саллаллаху алей веселе. Убаво не поселами овдека,
Е, сега, ај од тоа германското жит и све. Ich kann es det mi dir, što gehört zu mir, sva mein letztes mal. И не се сеќа. Тотално ме разочара. Не, мој така. Ме разочара. Од мене имаш? Не. Nein, nein, ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ja, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da. Пријателе, тоа што ти го дал Господ, никој не може да ти го земе, најмалку јас. Од мене имаш? Да. Еми, јас ќе се служам со колега Джамбазов. Многу е во право и мислам дека ќе те видиме повторно. Auf Wiedersehen.